Советот на општина Кочани утре ќе одржи 24-тата редовна седница, на која советниците ќе расправаат по 15 точки од дневниот ред. Меѓу поинтересните точки на кои ќе расправаат советниците се најде и точката за именување и дополнување на буџетот на општина Кочани за 2014 година, извештајот за почетокот на новата учебна година во основните и средните училишта во општината. Одговорните лица во детската градинка Павлина Белјанова ќе бараат согласност за поголем број на деца во воспитните групи од бројот на децата утврдени со закон, како и предлог годишната програма за работа во воспитната 2014-2015 година. Ќе се разгледува и предлог одлуката за определување имиња на улици во Кочани, како и утврдување на потребата за поставување на урбана опрема, рекламни и информативни паноа на подрачјето на општината. На утрешната седница ќе се определи и член на управниот одбор во јавната здравствена установа Здравствен дом Кочани. Седницата ќе започне со почеток во 9 часот и 30 минути во салата на Совет.